Морам да кажам дека на почетокот успеавме да воспоставиме соработка со Управата за безбедност и контраразузнавање. Како што и веќе информиравме, започна од земањето на документацијата која што требаше и веќе привршува. Очекуваме во наредните, час до 2 да заврши целокупното одземање на документацијата. Што се однесува до наредбата за пребарување на компјутерски систем, морам да истакнам и дека тука е воспоставена соработка. Успеавме да обезбедиме податоци од системот за следење на комуникации согласно судската наредба и во тој дел наредбата, да речам, ја извршивме, односно е извршена и податоците се веќе кај нас и се обезбедени. Останува уште оној дел каде што е потребна асистенција од надворешни експерти. Договорен е начинот на соработка со експертите. Очекуваме штом ќе имаме информација кога експертот ќе пристигне, се разбира да се пристапи кон извршување на тој дел од судската наредба и тоа е она што за сега можеме да го кажеме. Значи, значајно е дека во поголем дел судските наредби кои што ги имавме се веќе извршени. За останатиот дел сепак зависи од, како што напоменав, надворешниот експерт кој што по неговото пристигнување ќе успееме, се надевам, да ја завршиме и во тој дел судската наредба. Која е улогата на експертот од Ериксон? Што всушност треба да земе од системот? Дека еден дел од системите за следење на комуникации се поврзани со опрема која што доаѓа од производителот Ериксон и тие, како што беше појаснето и на пресконференцијата, се разбира дека имаат најдлабоки знаења за тоа како се нивните делови од опремата структурирани и во таа насока ќе биде обезбедена нивна стручна помош и асистенција, така што се работи за техничка помош, морам да истакнам, и соработката, повторно со нив е безпрекорна. Бидејќи 2 дена имавте обструкции, дали имате сознание дали некој дел од доказите е уништен евентуално? Анализата на доказите ќе следи во наредниот период и сите податоци кои што ги имаме, односно ќе ги добиеме од таа анализа, ќе бидат соопштени на јавност.